вечерва во 19:20. Љубезно ви кажувам дека повеќе не работите овде. Вие мене ќе ме брекате од фирмата на татко. Фирмава не е на вашиот татко, господја Джансу. Што зборуваш ти? Ќе разговараме вечер во Иноважи? Ќе прекинам сега. Дадо? Зејнеп... Мамо! Како можеш да сториш вакво нешто, каже? Зејнеп, јас сето тоа го сторив за тебе, Керко. А за мене го стори, така? Добра, мамо, а ти зошто секогаш ме советуваш да размислам за резултатот кога нешто треба да направам? А ти кога го стори ова, дали мислеше на резултатот? Браво, другар! Го славиш успехот на фирмата, а не каниш и нас. Повеќе ништо нема да кажам, Фатих. Ти си вистински маш на вистина. И покрај тоа што знаеше дека татко ми ги продал акциите, ти ништо не кажа. И тоа по сите работи што ги сторив. Вечерва во 19:20. Кој од вас знаеше дека мојата фирма е всушност на господја Мерјем? Уживајте во хумористичните, но и емотивните моменти. Од серијата полна со љубов и добро расположение. Нема ништо на светот како семејството, нели? Фатих, ние... Повеќе не постоиме ние, господја Мерјем. Не сакам да ве видам повеќе. Фатих! Застанете, доста! Љубов од 19:20 на Канал 5. Бидете тука!